Во пресрет на велигденските пости, ресторан Котура повторно ви приредува изненадување пржен крап на прачки. Шеф Злата ја поентираше главната работа, но јас морам да ви покажам како добро и свежо изгледа крапот пред да се пржи. Видете како добро парче и како тоа добро изгледа и како е пржено. Уште неколку парчиња и порцијата е спремна, но освен крап има и други постни јадења, а шеф Злата ќе ви каже. Постно гравче, постна сарма, крчкана во фурна на дрва, крај домашен леб, печен во фурна на дрва, малку е жежок. Се постно, се мераклиски спремно и подготвено да биде на масата на дегустација. А има ли подобра варијанта со црвено винце? Еве ни ги сармичките, еве го постното и пикантно гравче, тука ни се макалата, питата, крапот и може да пробаме. Повелете и не го пропуштете ова. Ресторан. Од останатите јадења под вршник, секако тука се и колениците, кои бавно се крчкаат и подготвуваат отприлика 5-6 сати, а потоа месото само се двои од коската, а ново на понуда има и деликатесни домашни производи.